Општина Дојран го одбележа 5 ноември, денот на ослободувањето на градот. Со положување свежо цвеќе пред споменикот од НОБ во Стар Дојран, но и културно-уметничка програма подготвена од учениците од Основното училиште Кочо Рацин, се прослави победата над фашизмот во овој град. По обраќањето на градоначалникот и уметничката програма подготвена од децата, се доделија награди за победниците од атлетскиот крос, а и плакети за посебен придонес им се доделија на неколкумина заслужни граѓани од општина Дојран. Најстарата пензионирана учителка Софија Тошева доби плакета за особен придонес во развојот на образованието во општината. Андреј Тасев доби плакета за особен придонес во локалниот економски развој, додека Крсте Попкочев и Ѓорги Делев за особен придонес во развојот на спортот. Ревијален натпревар во фудбал се одигра на спортското игралиште Истатов, а церемонијата на одбележување на празникот заврши со мал коктел во хотелот Романтик, каде освен граѓани од општина Дојран присуствуваа и градоначалникот на општина Гевгелија, Валандово и Богданци.